Обштина Кучани во соработка со комуналното јавно предпријатие Водовод и шумското ступанство Согово изготвија записник според кој започнаа да ги санираат сите дрвја кои се потенцијална штета за населението и објектите во градот при појава на посилно невреме. Одлуката е донесена како резултат на неодамнишните штети кои ги направија неколкуте дрвја во централното градско подрачје поради силните грмежи и поројните врнежи од дожд. Акцијата веќе е започната, според најавите на градоначалникот Ратко Димитровски, истата ќе трае месец дена и ќе ги опфати сите проблематични зони во градот. Досега се отстранети десетина иглолисни дрвја, багрем и круша во дворовите на детската градинка Павлина Велјанова и на основното училиште Свети Кирил и Методи. Стручните лица потврдуваат дека нивната дотраеност представува опасност по непосредната околина, а КЈП Водовод на тие места ќе засади нови дрвца кои пуштаат длабок корен. Излеговме на терен во сите институции, на сите места во градот каде што имаше опасност од рушење на дрвата од ветерот и направи еден записник и по тој записник се направени проценки каде има опасност од рушење на тие дрва. Од петокот акцијата започна и таа акција ќе значи сите тие одбележени, сите тие маркирани дрва, сите оние кои што представуваат опасност, било по институциите, било по луѓето, било по материјалните добра, ќе бидат отстранети. Оваа акција ќе го намали ризикот од несакани последици и стравот кај граѓаните од елементарни катастрофи кои можат да ја загрозат нивната безбедност.